Општина Кочани е дел од проектот на УНИЦЕФ и на Министерството за труд и социјална политика за отворање паралелки за ран детски развој, во кои предучилишно воспитување можат да добијат децата на возраст од 3 до 5 години, пред се од социјално ранливите категории и од руралните средини. Проектот е во завршна фаза, односно адаптирани се две простории во кои ќе се изведува наставата за децата, при што едната е во Кочани, а другата во Тркање. Од локалната самоуправа изразија задоволство како досега течат подготовките за започнување со работа, при што градоначалникот Илиев најави оти наставата би требало да започне идниот месец. Во тек се уште пред отварање уште две простории за деца за предучилишна возраст, односно за ран детски развој. Две простории, едната е во Тркање и едната е во Асном. Значи, тие се комплетно изградени, чекаме уште од Министерството за труд и социјална политика да пристигне опремата и очекувам дека во текот во првата половина или најдоцна до крајот на ноември, очекувам тие две паралелки да бидат пуштени во функција, со што ќе бидат сместени дечиња од 3 до 5 години, нешто што недостасува во овој момент, поготово таму кај што е сместен во Асном едната од просториите или паралелките е доста добра за ромската популација и навистина со тоа ќе допринесеме за интегрирање на тој дел од децата во општеството. За градежните работи за адаптација на просториите инвестирани се околу 1 милион денари, што се добиени од УНИЦЕФ, а опремувањето е обврска на ресорното министерство. Ова е втор проект што за краток период општина Кочани го реализира во рамки на грижата за најмладите, откако пред неполн месец во соработка со Министерството за труд и социјална политика започна со работа Дневниот центар за лица со посебни потреби.